Најавите за ново задолжување од владата ќе ја фрли Македонија на колена. За само две години, владата на СДСМ и ДУИ не задолжи со нови 1,6 милиарди евра, а со новото повисоко задолжување оваа година, кое го планираат со ребалансот на буџет, новиот долг за само три години ќе биде 2,3 милиарди евра и ќе достигне историски врв од 7,9 милиарди евра. Со вакво темпо на задолжување, вкупното задолжување кое што го направи оваа влада за период од 6 години, го надмина 10-годишното задолжување на предходната влада на ВМРО-ДПМН. Само за споредба, 3,2 милиарди евра за 6 години, наспроти 2,9 милиарди евра за 10 години.